Повеќе од една година фудбалските школи на фудбалскиот клуб Брегалница се одсутни во обичаените првенствени надпревари кои ги надоместуваат со упорен тренинг, меѓу кои и онлайн тренинг, како и одигрување на пријателски надпревари со соодветни возрасни екипи. Дечињата родени од 2007 до 2015 година се под контрола на координаторот Дарко Митев, а во соработка со тренерите Зоран Попанев, Стефан Костадиновски, Јордан Смилевски, Јован Георгиевски, Иван Причков и Јован Маджунаров. Така, условите моментално во детските категории можам да кажам дека се бев на курс скоро во Дојран со многу тренери од Скопје, кога ги покажав слики на телефонот каде работам и каде тренирам и какви услови имам и исто што располагаме како реквизит и топки и се од тај дел, спортскиот дел, они се изненадени. Јас можам да гарантирам дека сме топ 5 во Македонија во условите каде што работам нашите дечи и сум многу среќен за тоа што јас во тоа време не сум имал вакви услови. Знаете, во помошното трениравме на помошниот терен. Така. И сега, ова што го имат овие дечиња на располагање, мислам дека во топ 5 во Македонија условите се моментално во Брегалница. Благодарение на председателот Емил Тодев и на Кирил Гогов. Останува уште одна препорака која ја бараат навивачите. Вашите надпревари на детските лиги се доста посетени, меѓутоа реакцијата се одесува на тоа немањето на трибини, нито во Белобрадо, нити во Кежевица, нити во Бабите. Зборда околу таа шема, знам дека не е ваше, меѓутоа да им дадеме некоја надеж на родителите, кои сигурно и тие се дел од ваквите активности. Така, ние започнавме исто така пред да за започне пандемијата со теоретски предавање на децата во училиштето Димитар Влахов, каде што ги носев и им дававме предавања за исхрана, за спортска исхрана. И исто така ми се наметна да во програмата да иставам за однесувањето, каде што ФФМ ни предава, бевме на еден форум во Фудбалската федерација, ни предава како со родителите, кога имат утакмица да се однесуваат и како треба да го учат децата да ги насочуваат, дека резултатите во тие детски категории, во тие возрасти, дека не се важни, дека не се битни, битно е да ужива детето, да се забавува и пред се да го сака спортот, да го насочиме во спортот. Мислам дека сега, кога ќе почнеме, кога ќе се вратиме во нормала, што поскоро да се вратиме, исто тие предавања што ги имавме на форумот пред година и пол две, да ги пренесам со родителите на родителски средби, да можат да, затоа што имаме проблем кај родителите кај нас, што многу ги форсираат децата, многу резултати во овие лиги. Јас мислам дека со тоа се насочувам, тоа и апел давам до родителите, сакам да уживаат децата до 13-14 година, да се осеќаат слободно на теренот и да дојдат со цела желба да играат фудбал и да се забуваат со другарчињата. За трибините, мислам дека е во план сега на Белобрадо да се направи, еве рефлектори се поставени веќе, каде и да е до месец јуни ќе ги стават рефлекторите, јули, така кажа, јуни-јули. И мислам дека во план е секако таму трибини. Исто така во автокоманда апел давам до каде што многу дечиња тренираат таму на тој терен, а моментално условите во автокоманда да ги погледне еве локалната самоуправа, може таму да биде подобро, затоа што таа населба има многу дечиња што сакаат да спортуваат. Без да посочуваме имиња, има ли ги овие деца таленти кои што стварно вредат и кои што еден ден ќе блеснат со сиот свој сјај? Јас мислам дека моментално во секоја генерација има 5-6 дечиња што двојат и што се многу добри и што мислам дека гарант давам дека мора да стигнат до прва екипа. Затоа што тие знаат само фудбал, фудбал, тренинг. И тоа е тоа, патот до успехот е само работа. Дали има нешто да додадеш? Веќе сме прекалено разговор. Ви благодарам за денеска што дојдовте, што не посетивте. Сакам да уживате во спортските забавни игри. Овде имаме денеска афирмација на спортот, исто така прави и овој дел е застапен кај децата, мора да го афирмираме за да децата се доаѓаат и да ги посетуваат спортските терени. Така да ве поканувам да останете со нас и да уживате на градскиот стадион во Штип. И сосема за крај, сега во моментот ми текле, дали капиите на фудбалскиот клуб Брегалница се отворени за сите деца, односно дали се уште примате ново дојдени? Секако дека да, јас тимот за тренери ќе го проширам и чекам нови деца и секоја година јас сум овде, јас сум по школите, секаде, сакам нови дечиња, сакам радости и тоа ми е целта да што повише дечиња има, што повише да ги насочам кон спортот,
и секој е добродојден овде во стадионот во фудбалски клуб Брегалница. Сите се во очекување на олабавување на пандемијата и укинување на здравствените протоколи за конечно враќање во нормала како на играчите, така и на гледачите на трибините.